За 25 минути или половина час од сега ќе биде и церемонијата, Канал 5 ќе врши директен принос од тоа. Меѓутоа, овдека денеска, на вториот ден на самитот на НАТО, исто така се разговари за други жешки теми. Секако Алијансата си има и свои внатрешни проблеми. Работат лидерите на земите членки на НАТО на консолидација и градење заедничка политика пред се финансиите. Се проблем, информиравме уште во текот на вчерашниот ден дека американскиот претседател Доналд Трамп уште на првиот појадок кога дојде овдека во Брисел на отворено и како никогаш досега посочи со прст кон некои земји од Европската унија, членки на НАТО, претседна Германија и Белгија, дека многу малку одвојуваат за одбраната. Практично овој негов став, зговорам за Доналд Трамп, го повтори денеска на затворената сесија на Алијансата. Според информациите што ги лиферува дел од светските новински агенции, имало уште по-оштра дебата. Трамп повторно ги нападнал Белгија и посебно Германија, велејќи дека во иднина мора да сторат нешто. Прочитавме дека директно се обраќа Трамп на канцеларката Ангела Меркел со зборовите: Ангела, мораш да сториш нешто, за ова не може Америка да платја за одбраната на Европа. Има информација дека дури се заканил дека ако во наредниот период ова не се коригира и сите земји не го исполнуваат обврските што ги превземале, тоа е да одвојуваат минимум 2% од својот буџет за одбраната и за Алијанса, тогаш Америка повеќе нема што да бара во ова Алијанса. Можеме да чуеме дел од разговорите и од изјавите. I just want fairness for the United States. We're paying for far too much of NATO. NATO is very important, but NATO is helping Europe more. We have now got it to a point where people are paying a lot more money, and that's starting really last year. It really had, as you were there last year, and last year we had a big impact. Again, we took in $33 billion more, and if you ask Secretary General Stoltenberg, he gives us total credit. Meaning me, I guess, in this case, total credit, because I said it was unfair. Now, what has happened is presidents over many years, from Ronald Reagan to Barack Obama, and it got to a point where the United States was paying for 90% of NATO. And that's not fair. So it's changed. We had a really good meeting today. We had a great meeting in terms of getting along. I know most of the people in the room because of last year, because of the year and a half that we've been in office. But we have a great relationship. Everybody in that room, by the time we left, got along and they agreed to pay more, and they agreed to pay it more quickly. Што се однесува до атмосферата, можам да кажам дека Брисел буквално овие два дена живее во духот на НАТО самитот. Огромен број полицајци се грижат за безбедноста на светските лидери кои што се тука дојдени во Брисел. Небото над градот е постојано надлетувано од хеликоптери, а огромен број полицајци имаат буквално направено еден периметар безбедностен околу новото седиште на НАТО, кој што навистина имав прилика лично да видам дека изгледа фасцинато, и покрај тоа што медија центарот, како што може да видите, е во еден воен хангар. Меѓутоа, за разлика од други конференции, самите кои што сме биле овдека, новинарите буквално ќе мораат да платат за се, така што белгиците на некој начин ќе профитираат од овој самит, дури водата се наплати или некако освежување, ако сакаме да земеме. Како и да е, најважно за Македонија е што за некои 25 минути од сега ќе започне долго најавената церемонија на врачување на поканата на земјава да стане во наредниот период по определени услови членка на НАТО Алијансата.